Нема законски измени, нема рестриктивни мерки. Измените во законот од кои зависат антиковид мерките воопшто не стигна на дневен ред на собраниската седница. Мерките кои ги препорача Комисијата за заразни болести за задолжително носење на маски на отворено, забрана за групирање по 22 часот и забрана за слави во домовите, ке чека некоја наредна седница во собранието. Првиот човек на собраниската Комисија за здравство, Арбен Зебери, не е оптимист дека брзо ќе поминат овие законски измени, но вели дека штом измените добијат зелено светло на седницата, тој ќе ја закаже комисијата. Тој закон е за давање на ингеренции повеќе на инспекторатите, како што е Државниот санитарен инспекторат, Трудовиот инспекторат, за нивните зголемување на нивните надлежности. Во тој закон не се предвидени мерките кои што се препорачени од Комисијата за заразни болести. Ние такви мерки во собранието до овој момент кога зборуваме, немаме добиено од владата. Нема потреба да има поделба за вакви суштински битни закони кои што од овие мерки зависи јавното здравје на населението. Граѓаните се лути на неажурноста на власт. Тие не се задоволни, нито од досегашните, нито од идните рестриктивни мерки. Велат потребни се поригорозни мерки, односно полициски час. Искрено да ви кажам, јас не ни осеќам никакви мерки дека воопшто се преземени, а ако нешто во иднина се преземе, тогаш најверојатно ќе ги осетим. Може би после 21 часот... Треба да има. Зошто? Тоа ако распустена банда цел ноќ идат по капани, пијат и пијани двадат на Савалја. Ви кажам еден поздрав до Заев и Филипче и компанија. Каде се вакцините за сезонскиот грип? Се е тоа па тоа, маски, растојање, тоа па тоа, тоа па тоа. Не сум задоволна. И додека ги чекаме мерките, состојбата во државата е загрижувачка. Само за 3 дена има повеќе од 1100 нова заразени и 27 смртни случаи. Алармантните бројки ги наполнија и капацитетите. Инфективните оделенија во Струмица, Куманово, Штип, Прилеп и Гостивар немаат веќе слободни легла.